Dobar dan za svite igrače i ljubitelje na loto 7, sledova izveštaj za 55. kolo. Dobitnite 7 brojevi v ova kolo se 2, 11, 13, 16, 31, 34 i 35. Седумка немаме во ова коло, шестка има една со неверојатна добивка од 719.320 денари. Очекуван фон за добивка со 7 погодоци за следното коло на лото 7 е над 103 милиони денари. Джокер бројот во 55. Коло е 098622. Шестка и петка нема, четворка има една со добивка од 45.210 денари. Очекуван фон за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 3.793.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.